Одбележувањето на 13 септември, Меѓународниот ден на првата помош, во Кочани беше поврзано со спасување повредени во евентуален земјотрес. Акцијата ја спроведоа младите активисти на Општинската организација на Црвен крст во соработка со Територијалната противпожарна единица, Соопшта болница и Кочанската полициска станица. Целта на вежбата беше да се подигне јавната свест за значењето што давањето прва помош го има во спасувањето човечки живот, при што, освен брзото укажување, важно е тоа да се изведе правилно и ефикасно. Поради тоа, една од главните цели на Црвениот крст е да обучи што поголем број луѓе, особено млади, кои ќе можат да помогнат во ситуација кога некому му е потребна прва помош. Нашата цел е што помасовно да обучиме луѓе. Тоа го правиме во сите средини, во работните организации, најмногу со младите луѓе, но како што реков, акцентот токму денеска на овој Светски ден на првата помош се става на тоа луѓето да сватат какво значење има познавањето и пружењето во одреден момент на првата помош. И затоа и мотото на денешната одбележување на Светскиот ден е: „Биди храбар, пружи помош, спаси човечки живот.“ Акцијата за укажување прва помош на повредени во природна катастрофа одлично ја изведоа младите од Црвениот крст, кои практично ги покажаа знаењата што ги стекнале за време на обуките. Денес на показната вежба беше презентирано евакуација при земјотрес, што е поврзано со темата која што имаме оваа година за прва помош, а тоа е природни катастрофи. Значи, со помош на пожарната, со полицијата, итната медицинска помош, ние како Црвен крст ја реализиравме показната вежба. Имавме симулација на земјотрес со повредени. Прво, пожарникарите ги извадија повредените, екипата за прва помош од Црвен крст им укажа прва помош и потоа истите беа транспортирани до итната медицинска помош. Полицијата беше тука да го осигура настанот и секако тој да помине во најдобар ред. Акцијата за спасување на повредените во земјотрес се изведе во одбрани објекти во селото Бели. Слични показни вежби во рамки на одбележувањето на Меѓународниот ден на прва помош реализираа и другите општински организации на Црвен крст во Македонија.